Од 23 до 26 ноември 2018 година, Детскиот културен центар Карпош во соработка со Град Скопје по втор пат во Македонија го организираат единствениот фестивал кој е со награден фонд, Меѓународен фестивал по саксофон и кларинет Сакслар 2018. По втор пат во Скопје и Македонија ќе се одржи меѓународен натпревар за саксофон и кларинет во сите ученички, средношколски и студентски категории, како и мастер часови. Натпреварите ќе се одржуваат во сабота и недела во просториите на ДКЦ Карпош од 9 до 15 часот. Членови на жирито оваа година се светски прочуените саксофонисти и кларинетисти Стојан Димов, Велјко Кленковски, Драган Сремец, Жан Мишел Бертели, Горгиос Лугеридис и Нинослав Димов. За победниците се предвидени вредни награди. Исто така, на задоволство на скопската публика, ќе се одржат два концерти кои ќе бидат од хуманитарен карактер. Првиот концерт ќе се одржи на 23 ноември во 20 часот во просториите на Факултетот за музичка уметност, на кој настап ќе имаат странските и домашните гости, додека пак на 24 ноември во Камерната сала на Македонската филхармонија, каде што настапите на изведувачите ќе бидат придружувани од Дино и Мери на пијано.